Комедијата ќе го одбележи 53-тото издание на Драмскиот аматерски фестивал во Кочани. На овогодинешното издание во Кочанскиот дом на култура ќе бидат прикажани десетици претстави од врвни автори на драмски дела. Преку Мрожек, преку Вебер, преку Дејан Дуковски, Шекспир, Томислав Османли и така натаму. Значи, доста шарени претстави, кои всушност ќе донесат повеќе радост, повеќе веселба и повеќе смеа на нашата сцена. Традиционално, за време на фестивалските денови ќе се играат по три претстави дневно. Првиот термин од 12 часот е резервиран за претстави за најмладите. За среќа и оваа година, бидејќи ланска немавме програма за деца, имаме и програма за деца со четири театарски претстави, кои се мошне квалитетни според, нормално, зборовите на изборникот, тој го избира, тој го креира тој репертоар. Имаме претстави од Кичево, од Прилеп, повторно од Прилеп. Другите две претстави ќе се играат во традиционалните термини во 19 часот и 50 минути и третата претстава во 22 часот и 15 минути. На конкурсот годинава се пријавиле 34 драмски аматерски екипи, а драматургот Дарко Спасов има задача да ги избере најдобрите. Фестивалот годинава ќе се одржи од 29 мај до 3 јуни.